почитуван министер Спасовски, почитуван заменик министер Буши, почитувана државна Несторовска, почитуван директор на БЈВ Тасевски, почитуван заменик на БЈВ, почитувани шефови на кабинети, на министерот, на државната, на директорот, почитувани членови на комисијата, работната група, која што го изготви овој колективен договор, почитувани членови на најтесното раководство на Македонскиот полициски синдикат. Како председател на Македонскиот полициски синдикат, единствениот репрезентативен синдикат во рамките на Министерството за внатрешни работи, сум горд што преку наши представници учествувавме во изработката на овој нов колективен договор на МВР. Јас лично бев дел од работната група и овде денес со вас сакам да споделам дека за времето на работењето од неколку месеци кои што го имавме, имавме и убави и лоши моменти, и релаксирачки и тензички атмосфера. Но на крајот, под водство на државната Несторовска, на која сакам овде да ја укажам посебна благодарност, успеавме да изработиме нов колективен договор во МВР, со кој вработените во МВР ги задржуваат сите права што ги има до сега и добија низа нови права со кои можеме слободно да кажеме дека се испишува историја во синдикализмот во Република Северна Македонија. Ко потврдивме логонот на МПС и МВР дека само преку диалог се доаѓа до вистински решенија, докажавме дека не живееме во 16 век кога работниците своите права ги остваруваат на улица, туку напротив, работниците во ова модерно време своите права ги остваруваат само во соработка и меѓусебен диалог помеѓу работодавачите и представниците на работниците во случајот Министерство за внатрешни работи и Македонскиот полициски синдикат. Во интерес на времето би извоел само некои од правата кои што ги имаме, кои што многу значат за нас како синдикат и за општо вработените во Министерство за внатрешни работи. Употребата на родовиот речник и терминологија во колективниот договор. За прв пат во колективен договор во било кој, дали во приватен или во обштествен сектор, за прв пат се употребува родовиот речник. Овде ви го цитирал министерот, кој што вика, постигнавме многу на оваа поле во родовната равноправност, а тоа не кошта ништо. Следната придобивка е заштита на работниците 3 години пред пензија да не можат да бидат распоредувани, освен во случаеви со дисциплинска постапка за потешки кршења на работните места. Историско е плаќањето на домашното дежурство. До сега и со ова се остварува, односно се исправа една голема неправда со која што се провлекува со децени и наназад, каде што колегите беа дома, седеа, беа обврзани, не можеа да излегуваат никаде, не можеа да одат со другари да се дружат, а тоа не им беше платено. Од сега, че им се плаќа на тие наши колеги 5% од час додека се домашно дежурство. А потоа овде добивме исто така и за нашите спортисти и по било кој основ наши колеги кои што го представуваат Министерството за внатрешни работи во странство или како членови на национална делегација, да може да бидат ослободени од работа за време на основа додека трае основот по тој настан. И ред други работи, овде исто така би ги извоил половина просечна месечна плата за 10 години јубилеј за сите вработени во Министерството. Исто така, важно и значајно е за нашите колешки, што секоја колешка за секоје новородено дете ќе добие по 100 евра во денарска противредност. И на крај би го спомнал како добра мерка, добро право кое што го донесовме, по 150 евра ќе добие секој ментор кој што ќе помине менторска фаза, односно ќе менторира нов вработен во Министерството за внатрешни работи. На крајот, уште еднаш би го цитирал нашиот почитуван министер Спасовски, кој што на последниот состанок кажа, колеги и колешки, направивме добар колективен договор, но секогаш заедно можеме да постигнеме многу повеќе и многу подобро. Се надевам дека во иднина ќе ја продолжиме со работката и ќе направиме уште многу подобри работи за нашите колеги и за сите вработени во Министерството. Ви благодарам.